Здраво на сите. Се слуша вака све е окей, така? Добро. Малце поблиску, добро. Упс. Вака, ова не е мој лаптоп, нотификации што би се појавиле, ја не одговарам за тоа. It has happened. За тие што ме прашуваа неколку луѓе што софтвер е ова, се вика Obsidian. Океј, значи, ќе зборам за RFCs или Technical Design Doc е она оригиналното име. Не знам дали ќе зборам на македонски или англиски, ќе видиме како ќе биде, презентацијата е на англиски. Не работи. Добро. Кој сум јас? Стојан, работам во Supabase, кој не видел што е Supabase, supabase.com. Тие што ќе постават прашања, може и слободно усред презентација, добивате кодче и тоа кодче го внесувате на shop.supabase.com и ќе си добиете мајца. Да. Колку мајци имате? Па, ја имам 5 кодови, ама ќе земеме уште ако треба. Добро. Значи, зашто сакам да зборам за дизајн документи? Кога ме, уствари, Дарко праша дали има некој заинтересиран да збори, мене баш тој ден ми беше проблемот дизајн документ и викам I have to get this out there. Значи, не знам дали сите знаете што е дизајн документ. Океј, гледам тука викаат не. Значи, дизајн документ или technical дизајн документ или RFC, request for comment, треба да е технички документ кој што објаснува што сакаме да постигнеме со некој проект, некој поголем фичер, обично за мали фичерс тие ствари не вреди да се прави. И сега, тие што морале да пишуваат на работа, знаат дека е многу тешко. Сега, пошто ова не е мој лаптоп, ја имам тука да ви покажам празна страница со темплейт, и кога ќе ја видиш празната страница, пример, треба да напишеш дизајн документ, празната страница те убива буквално, пошто таму имаш 15 headings, првиот heading нормално е summary, што ќе правам у summary, кога не знам што е тоа што треба да го напишам. И така е малку неефикасен начин на решавање преку темплејти. Луѓето обично бараат, сега ќе најдам болје темплейт, ама темплејтот не е тоа што помага. И пошто мене ова буквално ми е работа минативе, не знам, 3 години almost full time, ќе ви кажам некои техники како може побрзо да ги пишувате и по-едноставно да можете да ја сватите суштината на дизајн документот, пошто некогаш знаеме да забегаме у тангенти кои што не се целисходни. И на крајот, ова е нормален процес устанувањето на сениор, пошто тука има и джуниори. Во даден момент во вашата кариера, ова ќе мора да го правите и тогаш this will make it or break it, basically. Зашо уопште треба да пишуваме дизајн документи? Значи, овие се тоа некои 4 основни ствари. Првото е за да размислиме. Има многу писатели, што е валјда проблем, пошто они самите себе си се хајпаат, ама ако не можеш да го напишеш тоа што го размислуваш, не можеш ни да размислуваш правилно. Вториот момент е како да се дека тоа е некој начин на комуникација, не само комуникација со другите во тимот, туку и комуникација со сам себе. Значи, сите сме се нашле зашо го направив вака, и тогаш имало огромна причина зашто било така, ама пошто не било запишано, отишло и тоа е тоа. Третото е да ви помогне да го имплементирате тоа што сакате да го постигнете. И четвртото е да го знаете тоа што сте го направиле. И овдека не мислам дека пример тој што го имплементирал, нормално дека знае што е направено, ма тоа се заборава и друго како тоа што сте го направиле и тие некои
микроодлуки што биле донесени, да останат во знаењето на фирмата, на организацијата, на било кој пример open source проект, да го има негде, поради тоа што се забораваат тие ствари. Сега, кога се пишува дизајн документ? Не све бара дизајн документ. Ова е некој мој личен тест, дали ја треба да пишувам документ или не, ако е било кој едно од овие прашања, точно. Значи, дали има некоја контроверзност или е нешто ново? Дали со тоа што ќе го правиме, треба да ги договориме луѓето да направат некаква одлука, да се посветат на нешто, значи ова ќе биде вака од сега натаму, или да се договориме нели дека вака ќе работиме или ова е тоа што го сакаме. Значи, ако на ова прашање имате да, тогаш валјда треба да пишувате документ. Дали има нешто што знаеме дека не го знаеме или нешто што не знаеме дека не го знаеме. Значи, ова known knowns, тоа ја го викам тавтологија, као тоа се нула бити информација. Значи, знаеме, пример, дека без практис е, не знам, ако се користи React, дека користиш React модул. Така, тоа не е ниту контроверзно, ниту било како битно. Значи, тоа е нешто што едноставно сите го знаеме у фирмата и за тоа не треба да се дискутира. Ама ако, пример, сакаме да направиме нешто ново, да користиме нова библиотека, нов фреймворк, знаеме дека не знаеме како работи тој фреймворк и therefore треба да напишеме и да му кажеме на тимот зашто тоа е така. Или некогаш има проект кај што едноставно не знаете како да го решите нештото. Пример, треба, не знам, да се направи вселенски брод. Ниту сум правил вселенски брод, ниту ништо. И затоа е unknown. И тогаш исто треба да се напише. И на крајот последното е дали тоа што би го напишале теоретски, ќе го кажете више еднаш. Значи, ако имате состанок за тоа, ќе го кажете. Ако треба на некој во тимот да му објасните оваа библиотека заради тоа се користи или овој алгоритмот, најверојатно треба да го напишеш, пошто ќе му кажеш оди прочитај се. Така. Ако било која од овие три не важи, најверојатно не треба. And you can wing it. Сега, како иде мојот процес? Да. Добро. Да, има. Yes. Да, ова е. Да. Знаеме сите за теракот. Валјда, ако не знаете за теракот, look it up. Колку луѓе се убиени од него. Значи, не само во medical device, да, значи, ако имате PCI DSS или ISO 27000, најверојатно имате некаква формална обврска во фирмата да го правите ова. Сега не се тие толку строги, тие се мислам дека има и формална, да, како треба и да изгледа и yes. Да, ова е за JS. JS ништо сериозно не е направено во светот, така што just saying. Anyway, како изгледа процесот? Иначе, некад може да не ве приметам, пошто ова многу блешти, така што мафтајте или викнете ако има нешто. Да. Така. Добро. Значи, како изгледа 12 минути, добро, има време. Како ми изгледа мене процесот? Значи, првата точка е да напишете приказна. Како ова, например, у медикал индустријата, тие се многу формални дизајн документи, за нив буквално треба да се спремате, значи, има и курсеви онлайн као се пишуваат тие, пошто таму ако утнеш should или must, толку е. Као изгуби 100.000 евра проектот. Ама за вака по неживото за градувачки проекти, мене многу ми помага пишувањето приказни и ќе видиме зашо е тоа така. Вториот момент
откако ќе ја напишете приказната, да ги извадите деталите од приказната. И третиот чекор е да побарате коментари или фидбек за тоа што сте го направиле и после тоа си врти неколку пати додека нели не се постигне некаков консензус. Сега во различни фирми е различно, ако во вашата фирма е поише демократија, ќе чекате дека никој не се буни, ако е автократија, ќе чекате архитектот, тука има од такви фирми, да кој ќе удри, окей, ова е, тоа е толку. Сега, да, заробена држава, како би. Значи, сега да се фокусираме на првиот чекор, пишување приказна. Луѓето се навикнати, уште сега не знам дали е природно, не би идел до толку контроверзни теми, ама ние од како идеме у школа, нас не учат читај лектири, лектирите се приказни, значи не ви даваат medical specification на девайс, и напишете писмена за тоа, читате книги и тие книги некако со професорите по македонски, англиски и било кој јазик ви пробуваат да сватите дејството кое после нели тие апстракции врз тоа, дали било коментар за политички систем или било што. И ние сме истренирани да знаеме како се пишуваат приказни. Дури никад да не сте поминале добро по тие предмети, веќе вашиот мозок е као фитиран за тој use case. И затоа е многу подобно да размислувате као тоа што треба да се направи, како може да го представам ја како приказно. Тоа што е многу битно, што го гледам многу често, не, тоа е сликаник. Тоа што го гледам многу често е луѓето обично се ставаат самите себе да бидат у приказната. Значи ја како програмерот што ми била дадена задачата да смислам како ќе го направам, јас сум протагонистот. Ја ќе го правам ова, јас овој код вака ќе го направам. Тоа избегавајте го, пошто вие самите знаете колку сте способни, што знаете, што не знаете, known knowns, unknown unknowns, ама не знаете другите у тимот дали го знаат тоа. И ако идете со таа предпоставка, јас сам себе ќе се опишувам у приказната, подобро е да замислите некој друг, по можност по-джуниор член од тимот, мали чокица, како би му кажале на него што е тоа што треба да се направи. Имам сега два примера кои што се јавуваат многу често, пошто предпоставувам дека ќе има прашање, ама окей, ова е окей за продукт производ, ама не е окей за рефакторирање, DevOps ствари, it works both ways. Значи првото за продукт, овде и сите што работат и аутсорс, тоа е пак продукт фирма. Сега, окей, има хиерархија, нема огромна слобода, ама пак е продукт. Тука е важно да се зборува за приказната на корисникот. Значи, кога ќе ја откријат, нели овај го има и во така наречениот Agile User Stories и Epics, ова е нешто слично на тоа, ама не сакам да се врзуваме за проект менеджмент ствари. Поише као вие како програмер на крајот на денот треба да го емулирате корисникот за да знаете што е тоа што треба да се направи. И затоа е добро, наместо да си замислиш што ќе прави корисникот, замисли си и напиши го тоа. Буквално не мора нешто фенси јазик или било што. Како корисникот ќе го најде фичерот, како ќе го користат. Ако више не ви се нацртани нели дизајни во одредени фирми, тоа си има некој процес. Нацртајте вие дизајн. Excalibur, например, е одличен за такви ствари. Ако немате дизајнер, во некои фирми иде дизајнот после програмирањето, овие на нив ќе им бидат многу корисни, пошто не мора они да си замислуваат одново како работи фичерот. И другиот момент е, пишувајте ја приказната као да е напишана за прирачник или за она како се вика у колата, тоа како се користи кола, упатството е, пошто не знам македонски. Значи, ако го пишувате така, имате дополнителен бенефит, значи све што може да ви текне за приказната, напишете го као приказна. Идеме на вториот пример, како некои по DevOps ствари, кои што не се продукт ствари, кои што се лесни за замислување.
Например, мене ова конкретно ми си има случено, database миграција. Океј, од MySQL у MySQL, MariaDB у MySQL требаше да биде. Ја не го пишував, други го пишуваа, па се присеќам на тие моменти. Тука обично на грчка драма. Која е трагедијата у приказната? Значи напишете примери за како се случиле проблеми со таа технологија. И тоа можете буквално као тој сега да не кажувам име, имаше ваков проблем и за тоа изгубивме 15 дена. И така 5-16 примери кои што покажуваат. Другото, пример како корисниците ќе имаат бенефит од потенцијалната промена. Значи, пример, обично менјаш база, пошто нешто не чини, search, нешто такво, не е доволно оптимално, можеш и тоа да го напишеш. Другото, downtime. И сега сите тие може буквално као мала приказна да се напишат и не заборавајте приказната пишувате за вас, не ја пишувате за тој што ќе го чита. Тоа е многу битно. На крај покажете ја промената. Значи, обично база која се менува треба некои команди да се извршат. Дали се тие AWS од друг cloud, дали е во AWS, дали нешто, тоа се некои команди, некои кликови. Тие може да ги напишете. Тој и тој ќе отиде тој ден, се измислете име ако треба, не е битно. Ќе отиде на тој и тој ден, ќе кликне ваму, ќе чека 15 минути. Буквално као цел алгоритам, све што може да ви текне за тоа. За тоа ќе си правите ресерч, ова е долг процес, е првата верзија. И на крај покажете ги бенефитите од тоа што ќе се нели она расплетот у типична драма. Тоа што ќе го поправиме, како ќе изгледа. И тоа буквално можете као приказна. Луѓето што не ќе да го читаат, нема да го читаат, не треба да се секирате за тоа. Океј, сега ја имаме првата приказна, имам уште 10 минути, таман. Ја имаме првата приказна, вториот момент е сега како на тие што сакаат да читаат или тие што мораат да читаат, значи ќе имате луѓе во тимот, некој по-сениор, некој над вас, некој што ќе биде и CEO, кај што ќе треба да објасните по-ефикасно целава оваа приказна, што е тоа што треба да се случи. И тука ги вадиме деталите. Приказните се многу непрецизни, не само тоа што вие може да бидете и многу прецизен у приказната. Значи, оваа библиотека ќе користиме таа верзија, вака ќе биде алгоритмот, све тоа може да си го напишете у приказната, ама пак ќе ви фалат некои микроодлуки, ќе имате некој имплицитен контекст кој што зависи од дејството во приказната и ќе имате други претпоставки кои што ќе мора некако да ги решите. Ова многу добро функционира ако почнете да вадите прашања и одговори. Значи, идете од почеток, сте напишале приказната, каква е, таква е, don't care about the words, она дејството да не биде забавно и све тоа. Ја пишувате еднаш, then forget about it. Значи, одите чекор по чекор, кај што се спомнува првпат библиотека. Зашо ја користиме таа библиотека? Дали има други библиотеки што не ги гледаме у приказната? Зашто не од пример, зашто бираме React, а не Angular, не дај Боже. Што прави копчето X, например, ако се зборува за некој интерфейс, зашто тоа? Пример, ова поише за DevOps приказните, како ќе спречиме ако пример таа команда ја пушти вработениот Y да врти, сега базават, очигледно, трае 15 минути нешто да се префрли и снема струја, снема интернет. Што правиме тогаш? Така, ако правиш ремоут. Како е бекапот за тоа? Дали ќе си продолжи позадина или ќе остане све корумпирано? И сите тие такви прашања, кај што не мора ни да ги имате одговорите, ги вадите листа на прашања огромна. И тоа ќе стане вака поголемо од приказната. На тоа што знаете што е одговорот, го пишувате одговорот, на тоа што не знаете, го оставате како нерешен. И ова е тоа второто, anticipate questions without answers. Значи, замислете по-сениор девелоперот или CEO, ако е нешто по бизнес related, што е тоа што ќе ве прашаат. Од кај сега го извади дека ние треба на ова да работиме, кој го бара тоа? И
и нека ти ќе немате одговор. Као ја мислам као девелопер вака треба да работи и пишете, не знам, ќе прашаме у бизнис тимот дали има логика, така? И сите тие одвоено држете ги неодговорените прашања, нели за поефикасно да биде. И после тоа ги вадите сите прашања што можат да ви текнат, некад ќе ви требаат и многу денови за ова, значи денеска ви текнуваат едни прашања, утре ќе ви текнат други прашања. Некад ќе треба 15 пати да си ја прочитате сам приказната, па ќе ја оптимизирате успат. И, окей, ги запишуваме сите прашања и одговори. Последниот дел е да извадиме што е тоа што можеме да го извадиме како спецификација. Значи, ако се спомнуваат некои алгоритми, како ќе работи, не знам, ќе ви покажам последен пример, го пишувате алгоритмот со зборови, значи не е у Паскал или нешто такво. Ако има нешто flowchart што полесно ќе го објасни, го цртате чартот. Ако правите нови API повици, ги пишувате API повиците, што ќе биде input, што ќе биде output. Ова све нели зависи од контекстот. Ако сите знаеме дека JSON е inputот и JSON е outputот, пишете ги само по линијата, никој нема да се замара да гледа. Ако има accept HTML, што ќе враќа? Ништо нема да враќа. It's quite simple. И на крај, ако има нешто битно за перформанс, за такви ствари, пример, овој алгоритам мора да заврши у 1 секунда, запишете ги тие како строги ствари кои што мора да се запазат и објаснете зашто. Пример, ако не заврши у 2 секунди, ќе имаме даунтайм од 15 дена, нешто така. Окей, сега стигнавме до крајот на првава итерација од пишувањето и од прилика дизајн документот треба да ви изгледа со овие 3 headings. Guide, ова е гајд пошто го водите читателот како вие сте мислеле кога сте го пишувале тоа. Ова е нели на долгото и на широкото, кој што никој најверојатно нема да го чита. Второто е референс. Све ова од спецификација што сме пишувале, го ставаме тука. Значи ова треба да е што е можно пократко. API повици вакви, алгоритми вакви, ваков чартот, вака се менуваат состојбите, перформанс спецификации и такви некои ствари. Значи е short as possible. И третото questions and answers. И тука имате листата на сите одговорени и неодговорени прашања. Што вие сте ги смислиле, па што до сега ова никој го нема виден. И сега ако го превртиме тоа на опачки, што постигнуваме со ова, ако гајдот е пишуван како упатство, имате 80% плейбук или упатство за тоа што треба да го направите. Тоа е 100% нема да биде така на крајот, ама више ви е напишано тоа, така што нема потреба после да се замарате од почеток да куцам ја плейбук. Во референс 80% имаш од имплементацијските таскови, само подели ги по API endpoint, по некои такви ствари, више знаеш што треба да направиш за да го постигнеш тоа. И questions and answers, knowledge base. Значи, некој кој ќе се прашува зашто ова беше така, буквално ќе има прашање зашто е ова така. И ќе си го најде во тоа. Тука има фирми, имаше некои луѓе во Atlassian тука што работеа, они имаат многу добар срч на вакви ствари. Значи, има еден глобален компаниски срч кај што идат сите сорсови од све што се збори во фирмата, и ќе си поставиш прашање и ќе си добиеш одговор. Окей, тоа е флипсайдот. И окей, сега завршувате, знаеме што ќе добиеме со ова. Првиот фидбек е многу важен. Значи, ако оставите некој да ви дае фидбек, никој нема да ви дае фидбек. Тоа мора да е активен процес, пошто ако оставиш и погледни го ова, ја лично го правам тоа, ќе скролнам, ако нешто ептен ми штрчи, ќе пишам коментар на тоа. Ама ја не ви кажувам дали тоа, прво ја не сум вложил време да видам што е тоа што се збори како тема, дали тоа општо има некаква вредност. Ја ви кажувам имплементацијски детали, не оваа библиотека, оваа е боле. That's not what we want. Некогаш мора да ги соберете сите у соба или на кол, небитно, и да зборите за тоа што е напишано. Значи, буквално ќе ја читате приказната од А до Ш, ќе ги читате сите прашања кои што се одговорени и прашања кои што се неодговорени. Може и боле со неодговорените да се почне. Запишете ги алтернативните идеи, кога ќе ги ангажирате луѓето да
да ве слушаат тоа што и мора да ве слушаат, нели не може да си отиде некој од состанок, тогаш ќе ви дадат и алтернативни идеи. Значи, а зашто уопште си тргнал по оваа патека кога има, не знам, сервис, ќе го платиме $100, ќе заврши 90% од работата. Значи, ако некој знае боле начин, ќе ви го каже така, нема да ви го каже као Notion коментар или GitHub, као се вика, suggestion. И на крај, не заборавајте за овој bias, sunken cost. Значи, кога ќе потрошите време на нешто, после не ќе да трошите пак време од тоа. Тоа мора активно да го мислите. Значи, да, вие окей сте потрошиле 2 недели, сте куцале приказни милион прашања и идете на состанокот и ви викаат фрли го тоа, не вака, другачие. Не значи тоа дека сега вие треба да земете тоа што сте го напишали и да го масирате, да го постигнете тоа што ви го рекле на состанокот. Start again. Поевтино е да се почне текстот, него ли да се почне со имплементацијата и после сведе експлодира. Окей. И после тоа, кога ќе пројде првиот фидбек, после може да ги релаксирате луѓето, не мора да ги гњавите за све, пошто сите од прилика имаат некаква идеја што е тоа што сакате да постигнете. После тоа може да барате коментари у Notion, не викам дека е проблем да се оставаат коментари, само него добивате фидбекот, тоа е моментот. Ако некој има коментар, грешен ти е зборов на англиски, that's absolutely fine. Не збориме за таков фидбек. Ама следните фидбеци може да ги оставите, нели, луѓето, може да ја рафинирате приказната, да додавате, да тргате детали, некој ќе ви каже, окей, ова не го правиме вака, и you just give in, така, и не го правиме, тргаш дел од приказната. Но мора да памтите дека кога барате фидбек, луѓето не се инвестирани у проектот вие како што сте. Значи, некој фидбек може да ве тргне комплетно на страна. Ќе ви кажат, пример, ако станува збор за миграцијава, сакаме од една во друга база, а зашо не трета база? Пошто не е тема на дискусија. И тука мора да вие да нацртате линија. Некој ќе има многу strong opinions, ама тие не се корисни за тоа што пробуваме да го постигнеме. Можда ќе го оставиме тоа за понатак. И затоа може да почнете да ги делите прашањата што ги добивате од страна, кои што треба да ги запишувате, на релевантни и нерелевантни за сега прашања. Пример, зашо не користиме Angular? Пошто не можеме да го препишеме цел проект, така? Ама е добро као коментар, пошто можда има друга вредност во тоа што не ја гледаме во моментот. И ги делите така прашањата. Ова им дава многу добра, на луѓето кои што имаат многу strong opinions, им дава начин каде да се изразат, да бидат слушнати, ама без да го блокираат вашиот проект. И окей, ова си врти 2 до 3 пати, у некои фирми 20 пати. И на крај стигаме до finish line. На крај вашиот документ треба да изгледа нешто вака. Значи, прво summary, контекстот, мотивацијата зашто го правиме тоа. Овие ствари ќе ви станат јасни додека го правите, а не да се почне со ова како што обично е. Отвараш темплейтот, имаш summary прво и што да пишам во summary, не знам, така. И обично тука се блокираат луѓе и викаат, ова не е корисен процес. Значи на крај го пишуваме summary, overview на планот, што е тоа што треба да го постигнеме. Го имаме гајдот, овој најмалце се менува во све, пошто е најдолг. Имаме финалната приказна за некој која ќе сака да го земе контекстот после 2 години, зашто е тоа правено, ќе си го прочита гајдот и ќе му стане многу јасно што се случува. Во референс ги имаме конечните технички спецификации, значи сите детали се ironed out и нема нејасноти веќе. И во questions and answers све што некад било прашано и одговорено си стои forever till the end of time. Океј, и на крај го имате тоа, почнувате со имплементација, тоа некој ќе ви помогне проект менеджер или не. И си тече проектот. Некогаш проектот ќе си има фази, значи во прашање и одговори ќе пишете да, ова е целата приказна, ама не можеме ова да го постигнеме у 2 месеци. Прво ќе го правиме прво овие ствари, па после тоа овие ствари.
Значи не мора проектот да е врзан со целиот живот на имплементација. Окей, tools and tips. Значи, тој што го пишува ова, обично е еден човек, пишувајте in private. Значи, Notion, например, е многу лош, или Google Docs до негде за тоа, пошто горе ќе ви се појави некој, ви стои, ве гледа како куцате, мислам. Или у Google Docs и ви доаѓа со тоа курсорот. И тоа е као сега некој нели на бина да ве извади и едноставно се откажуваш од тоа. Затоа боле е нешто локално, Visual Studio, Obsidian, било каде, пишувајте приватно, пошто тука сте најслободни и да утнете, ќе си оставите to-do, ќе се вратите по 2 дена на тоа, никој нема да го гледа тој хаос што евентуално би бил негативен. Барајте секад напишани мисли, а не коментари на реченици, пример, зашо е ова вака, тоа не е фидбек. Као, од кај да знам зашо е така сум мислел у моментот. Барајте по конкретни прашања, ваша е одлуката да го изнудите тоа од луѓето што го читаат. Пишувањето документи е поевтино од имплементацијата и избегнувајте код да има во дизајн документот. Сега во некои ствари мора да има код. Пример рефактор, ако станува збор за као код рефактор, окей, тогаш мора да има код, ама ако не мора, не го ставајте, пошто ве врзува у некои заврзлами, кога ќе почнете да го имплементирате, ќе свати дека не може тоа така, и после тоа документот не одговара на реалноста. Плюс кодот е секад нели многу менлив. Овдека збориме за концептите кои што треба да се направат. Исто овие се живи документи, значи не е експорт to PDF и го принтате у книгица и сите го гледаат у канцеларија. Тоа си е жив документ кој што се апдейтира, пример ако се брише тој фичер, го бришете и документот и тоа е тоа. И дозволете им на другите да додаваат нови прашања и одговори. Ова, например, со QA, има многу добро искуство со ова. Вие ќе си имплементирате све и они ќе го прочитаат документот и све им е јасно и ќе почнат да тестираат и 15 ствари не се предвидени. И они ќе земат, ќе си ги напишат тие прашања на крај. Да? Не, цело време. Значи, ти си... Тој што го пишеш во private, да. пишеш без некој да може да обрати да ти претека да не може да прашаш. Да. Верзија, ствари може Да, буквално, да. Значи, тоа private што си го пишуваш е поише за да немаш stage fright од тоа што се случува. На крајот, ти тоа, пример, еднаш у 2 дена ќе го ставиш у Notion или кој да е системот, Jira, како се каже тоа, Confluence. Хорор филм. Значи, ќе го ставите тоа таму и тогаш ќе може луѓе да си коментираат. И не треба да се плашите особено од посениор луѓе, доаѓаат и ви оставаат као this is junk. Fine, 0 bits of information. Конструктивно, да. Окей, дали има прашања? Само може на микрофон само те молам. Да. Добро. Ти спомна на почеток дека темплейтите не се корисни. Само ме интересира, ја не пишам техничка документација, фала Богу. Дали имаш искуство, дали си се играл со вештачка интелигенција, со ChatGPT, колку помагаат за да ти напишат барем темплейт? Ако поставиш доволно добра информација. Јас искрено не верувам у вештачка интелигенција. Го погрешен човек. Не, ја мразам документација, само чекам вештачка интелигенција, после да пишува. It's okay. Значи, моментот не е, ако проблемот е нели како да се изразам, fine, use it. Ама не очекувај дека на крајот, ако му речеш на ChatGPT, напиши ми implementation план за database migration. И он ќе ти го напише. It's fine. И ти после ќе читаш приказната и тебе не ти е јасно, пошто сега ти не си тој што го пишувал документот, туку друг ти го пишувал, и имаш, он не прошол низ процесот, ќе ги вадиме прашањата, зашто ова вака се прави.
ако тебе ти е јасно како пишувачот што прави тоа, then it's fine, I guess. Да, write in private, no one cares. Не, онака ме интересираше дали... Ја лично не би го користел, ама да. Друг некој? Иначе сите што поставувате прашања, кога ќе завршам, ако има некад пауза, дојдете, пошто сега да не ги кажувам кодовите, ќе ви ги земат мајците. Требаше да ги испринтам. Кој е следен? Да, јас. Окей. Ова со пишување на документација ми изгледа како работи кои што се зборат на рефайнменти. Да. И баш типично. Ние кога сме пишувале техничка документација, односно документација за фичери во одреден на одредена платформа, сме ги пишувале као да може било кој нели да оди низ тие прашања, односно почнувајќи од девелопер, Да. QA, не знам, support, било кој, значи HR, како и да е. Е сега ме интересира за оваа документација, дали е интенцијата да се иде што подетално, значи дали да се постигне одредена цел пишувајќи одејќи стварно онака безобразно у детали, или е подобро да се поабстрактно да се иде, значи да не се споделуваат толку детали, а да се долови приказната. Што е интенцијата? Дали подетално или поабстрактно? Тоа нели сега све зависи од компјутер сајенс. Зависи од контекстот. Значи, како што кажа, не знам како се вика за medical devices, таму мора да е. Значи, буквално Добро, тоа е законски. Тоа да, не го сметаме. Да, во некои фирми, без разлика што не се у тоа, например, ако работиш на нешто што е поврзано со security, тоа мора да е запишано у детали, пошто не секој во фирмата знае како функционираат тие ствари. И еден ден тебе како главниот што си го пишувал тоа ќе те снема, не може они како ќе се снајдат, така? Значи малце е арт, тоа е поише него ли science, до каде во детали ќе се оди и све зависи што е лошо, ама that's the best we can do, од моментално кога се пишува тоа, кој е контекстот на фирмата и тимот што е најодговорен за тоа. Че ако имаш тимот многу сениори, ќе ти бидат многу абстрактни овие, пошто сите во тимот знаат што е known. Знаеме што е вистината за React, знаеме зашто го користиме, зашто не користиме други библиотеки, и тогаш ќе ти бидат многу абстрактни. Ако имаш микс, тогаш ќе бидат како се вика, по детални, ама не би требало никогаш, бар не за живото загрозувачки ствари, да се оди во детали, например, оваа линија во кодот, вака ќе ја сменам. Или recently го видов ова кај еден колега, например, овој дизајн патерн ќе го користам. Тоа сакав баш за дизајн патерн. И окей, излезе дека не го користиме на крај. Као ја буквално тоа му го оставив. Ќе видиш дека ќе го правиш дека нема да го користиш овој патерн. После поиментаната документот. Да, него ли имплементацијата. Yes. Океј, фал. Некад има, например, ако збориме за општи патерни, кај што се решава некој општ проблем, пример dependency injection, пошто не можеме да сватиме од кај доаѓаат ствари во овие 5 класи, тогаш многу нормално дека тоа треба да го напишеш и вака ќе го рефакторираме, ама најчесто проблемите особено вакви продукти рефактор не се толку детални. Next question. Јас имам две прашања. Првото ми е... Добиваш една мајца. Моли? Не е битно. Океј. Поентата ми е... Прво, колков дел од работното време треба да се посветува tips and tricks на пишување документација? Дали пред работата, после работата, за време на работата? Некој tips and tricks за тоа? Значи, ова е поише буквално пред да почнам да правам нешто. Значи, како што кажав, има фирми кај што ова е мендатори. Например, јас сакав нешто да сменам што мене ми изгледаше мало, и јас си почнав, си го имплементирав све и други во фирмава ми викаат, ама чекај малце, ја не сваќам од кај излезе сега ова, така? Значи, кога ќе ти го речат тоа, тогаш
100% си требал да го напишеш од почеток. Пошто тогаш и го имаш и оној моментот на опција да направиш дифер на нешто. Пример, од кај излезе ова, ќе му ставиш линк до документот и никој нема да го прочити и си продолжуваш. It's a fix to get things done. Значи, од таа гледна точка, сега целото време не можеме да го поминеме у пишување документација, пак не е само тоа нашата работа и тука некои фирми прават проблем у тоа што вработуваат луѓе што би ја пишувале документацијата и они нормално немаат контекст за тоа. И тоа излага све не работи по 6 месеци, пак од почеток ќе смислувам. Значи, треба некој баланс да се најде меѓу тоа на која големина на проекти се пишува, на која големина не се пишува. Дали некогаш е корисно, кога ќе видиш дека од мал проект излегло цел огромен домен на бизнис логика, тогаш може треба да се седне и да се направи од позади процесот. Барем колку да има некаков, ама тоа никад не се случи. Ќе не бархетам. Така што поише арт него ли science тоа и све си зависи од контекстот кај што работиш. Фала. Второто прашање ми е како се запишуваат known unknowns. Сега ти е јасно, знаеш дека тоа треба да го истражуваш, да го научиш и ќе го запишеш како име и ќе продолжиш со другиот дел, така? Или Било како ти одговара. Мене лично поише ми одговара као question and answer. Значи, доаѓам до нешто и, например, во AWS, со тоа нивните VPC-а, не знам као да направам да зборат две VPC-а едно до друго. Стварно не знам. Ама знам дека треба да зборат. И ја пишувам find out how this works. Така и ако ќе сватам, наместо некој да чита AWS документации милион, ја више ќе имам summary за тој што тоа неверојатно нема да биде ја кој што го имплементирам. Ќе го види тоа и ќе свати како функционира. Јас имам едно прашање во однос на тоа за самото времетраење на правење на документацијата, тоест прашањето ми е прво ќе го поставам колку време обично ви треба за да направите така солидно направена документација и дали се создава самата документација као штом се создадат има, штом се искрира целите и како насоките на проектот или малку повеќе down the line? Обично не се почнува со имплементација додека овие главниве поенти, ако не се решени. Сега, например, ја сакав да покажам, ама малце ми беше страф ради време, ама гледам прашање има. Така што, чекај. Секунда. Или превиу ја отворам. Например, ова го работевме сега recently. Имам као полудозвола да го покажам ова, ќе видиме. Значи, ова е цел нов фичер во, јас работам нели authentication во Supabase, session control, као се контролира сесиите колку траат на корисниците, нешто така. И сега, например, го имате тоа гајдот, reference level, например, у гајд, буквално е вовед као ова 90% од ова после го паблишнавме на сајтот као документација. Така што има многу, заштедуваш многу поише време кога мора да имаш документација паблик, него ли тоа. И например овој проект, пишувањето на ова траеше нешто као недела и пол со сите ревјуз со све. Обично јас гледам, ја лично кога го пишувам да немам други distractions, пошто тогаш само 20 пати подолго ќе ми треба. Обично во еден ден е првата приказна и после тоа во неколку дена барам прашање, одговори, такви ствари. Океј, ако имате други прашања, ајде. Ама последно. Колку луѓе имаме до сега? Дали да барам нови кодови? Моето е повеќе како request for comment. Само не гледам кој збори. Еве. Добро. Повеќе како RFC отколку прашање.
мислам дека не се задржав, пошто повеќе праша документација. Имаме различни видови на техничка документација. Например, како што кажете, едно е RFC, а друго е техничка документација која што треба да биде вистинската слика на што тековно се случува. Па би сакал да коментираш околу животниот век на некои од овие типови на документи, бидејќи некои се задолжени да умрат откако ќе се направат, затоа што ако останат живи ќе има често и повеќе штета од нивното постоење, отколку да не постојат, затоа што се менуваат и не се менуваат, остануваат статични тоа. Да, И како, уште едно, како всушност ја врзуваме вистината, кој што не да сорсот, изворниот код, со вистината кој што е напишанија ставена таму и како сме сигурни дека тоа е баш ќе почнам убава позади, раскажа. ништо за ништо. Благодарам. Буквално за ништо не сме сигурни у животот. На Твитер, на првиот пин твит ми е више неколку години. Ако имаш 4 гигабајти RAM на пака си седи на морско ниво, имаш во 3 дена 96% дека ќе имаш бит флип на тој RAM. Така што ништо апсолутно не е сигурно, true станува false. Али пошто едноставно тоа све зависи од контекстот и колкава дисциплина има тимот кој што го работи тоа. Некои тимови ги одржаваат, други тимови не ги одржаваат. Најчесто и не продуктите еволуираат толку брзо да мора да се води евиденција нели за све што се сменило. Обично правиш фичер, поминува QA ако има QA, оди лайв и другото се некои minor fixes кои што ако е добро напишано не влијае на целата поента што е изразена во овој тип на документи, нели. Сега ако имаш нешто посериозно кај што мора да има пример ако имаш одит секоја година да мора да докажуваш пред некој одитор дека тоа стварно е така, тогаш може треба да имаш прав тим кој што од време на време проверува дали реалноста одговара на напишаното.